Во продолжение во утринската на Телма ќе зборуваме за нешто што ќе се случува во недела во Леуново и нешто што за жал беше одложено првото издание, но еве го сега ќе биде за прв пат во Македонија. Трка на препреки едноставно можеме да насловиме, но кога ќе видите материјал за каква трка се работи, оно што ја некако го споредувам нели сликовито на нашите гледачи како оние надпревари во Survivor, нешто слично, таква трка на препреки, таков надпревар за сите оние кои што се авантуристи пред се, сите оние кои што се подготвени и сите оние кои што сакаат нели да учествуваат во оваа трка. Рековме заради пандемијата одложена, но затоа во недела со полн сјај подготвено се за Леуново трката или Леуново OCR. Така ли? Океј. Добре ни дојдовте. Прво да ги поздравам Антонио Николовски и Димитар Тодоровски како представници, дел од организацијата и како дечки кои што ќе не запознаат со оваа трка, овој тип на надпревар и верувам традиционален ќе остане во Македонија. За прв пат во Македонија. Така, така сте? Супер. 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 Растеретен или во гужва малку? Па малку во гужва. Малку во гужва. Да, ќе се растеретен. Организацијска гужва, да. Организацијска, да, да, уште неколку дена. Кажете ми, генерално се гледа подготовката, се е подготвено? Да, па, подготовката е при крај, би требало да се заврши како што треба и да се одржи во најдобар ред. Так. Е сега ајде малку ќе ми помогнете, малку повеќе ќе ме запознаете со вашата организација и со вашето здружение, нели? Од кога постоите, по чија иницијатива, како се создаде, зошто се создаде и што означува? Па најпрво мислам да дадам објаснување што е OCR, тоа е на англиски, во англиски превод, значи Obstacle Course Racing, а на наш јазик би било тркање на терен со препреки или трчање на терен со препреки. Концептот најпрво е смислен за како физички тренинг на војските ни светот, ради тоа што се смета дека има совршен микс од многу фитнес елементи, так. Ради тоа што ангажира агилност, брзина, издржливост, сила, се е тука. Но за прв пат истиот концепт доживува спортски карактер во Англија. Не можам да се сетам точно која година, но околу 90-те. И од тогаш панаваму зима огромен замав во светот, се организираат трки од различен карактер, што подразбирам по тоа, тоа значи должината на тој полигон е релативно од 5 км до 20-30 км. Полигон исполнет со воено-пешадиски препреки, кој што ете, има релативна должина. Во овој наш случај трката е 12 км со 20 препреки и искачување на 200 денивелација. Добро, а кажи ми, поставувањето на трката, да речеме, веројатно и сите оние препреки кои што се поставуваат, се во зависност од тоа дали е за мажи, дали е за жени, да, возраст, подготвеност, предпоставам дека има и таква категорија на препреки, нели? Нешто што може лесно да се помине, полесно, потешко. Така, за мажи и за жени правиме разлика само во две препреки, ага. Односно носење на товар и двете се со носење на товар, каде што жените ќе бидат помалку оптоварени со носење на товар, а мажите нормално повеќе. Додека за другите препреки не разликуваме пол, туку да. Секој ќе треба да ги помине, да даде максимум. И ги спомнавме категориите, веројатно и стази за сите овие категории различни, нели? Со различен. Во овој случај една стазата се разликува во однос на препреките, како што кажа Антонио, имаме посебна килажа за жените, посебна за мажите. А само за товарот. Другото веројатно може да се и другите. Да. Колку категории имате поделени? Мажи, жени, мажи, група? Жени и екипно. Има пријавени што се напроверуваат како тим. Клубови, односно. Так. Да, обично кога спомнав нели за вашето гостување и колегите ми викаат е ова е супер, не знаевме дали дека има, ја викам па прв пат ќе се организира. Генерално вакви игри, слични мини игри се прават на тим билдинг, нели, на фирмите кога одат на тим билдинг. Нели? Да, ова е многу посериозно. Да, станува збори за трчање измеѓу тие препреки. Најчесто се одржува во природно или рурално окружување, во наш случај и природно и рурално, ради тоа што стартуваме од цело Леуново. Движи патеката околу шумите во тоа подрачје. Да објасниме од каде, како е, стартува од самото село, од познатата брана на Мавровското езеро, од страната на Леуново. Се влага во селото, се не качува према шумите. Да. Над хотел Радика. На целото технички. Се врти, тука се скршнува во лево и самата шумска патека одредивме да биде 12 км.
При што повторно доаѓаат кај браната во Леоново, каде што совладуваат уште една последна и клучна препрека која представува фрлање на копија во Сено, што ќе треба да го погодат и представува клучна препрека што ќе мора да ја совлада за да влезат во финиш линијата и тука ќе биде одлучувачки момент за победниците. Веројатно интерес постои голем. Има авантуристи, има... и спремни момци и девојки. Да, можам слободно да кажам, на оваа трка се имаат пријавено едни од најподготвените физички, кондиционно и психички најподготвените луѓе во државата. Добре за почетници као нас, вака. Да си ја пробаме среќа. Може и рекреативно да се пробаме. Ке има некоја можност таква да речем од посетители да после може да се обидат на некоја или не? Апсолутно од одворен карактер. Секој има право на учество. Се разликува од тоа што овие поспремни ве веројатно бркаат некое време. Се пријавиле, овие други не. Се сигурно. Да, они бркаат пласман, што е природно за нив, а за разлика од ете ќе ги наречам по рекреативци ако во тој момент сите сме на тоа ниво. Они си трчаат за себе, чисто да завршат успешно трката, да. Си ги со благодарност. Да се надминат себе едноставно. Да, да, таквите како нас почетниците, само да завршат трката, да не останат да по... Тоа е огромно. Кажи ми, има ли, лековме, сакаме да биде традиционална, нормално, со поддршка, веројатно имате, веројатно и потребно, сепак има трошкови. Така, веќе имаме некоја поддршка, меѓутоа, сакаме да прејасне во традиционална трка, во неколку трки годишно, што ќе се одржуваат и ќе правиме промоција на националните паркови на ниво на територија на Македонија. Па би било убаво да собереме што повеќе поддржувачи на трката, да. Спонзори, што ќе имаат слух за вакво нешто. Да, идеите ги имаме, секогаш средства да се оние кои што так, малку не имаат. Да спомнеме дека во наше окружување, тоа се случува веќе со години, например, Србија и Грција, веќе десетина години организираат настани од овој карактер, скоро секој викенд, така што веќе сме упатени доста. И тука сакам да те подпрашам, има некаква соработка, барем регионално, еве сега ќе излезат и спремни момци и девојки, така, веројатно да. Можат да се пријават на некој регионален балкански, да речеме, шампионат, надпревар од ваков тип, има ли? Така, јас сум лично и учесник, ходам по странски трки. Можам да кажам дека има соработка, но меѓу надпреварувачите. Се уште Македонија нема некоја званична федерација или клубови со кои можат да контактираат федерациите на Србија, Грција, Бугарија и слично. Постојат европски светски надпреварувања, но тоа се нормално во соработка со светската федерација од Obstacle Course. Така што се уште ние треба да го развиеме прво кај нас, да почнат трките, да се создаде критична маса, оформат клубови, создаде федерација и да се пристапи кон масовна популаризација кај нас и учество на тие натпревари. Добро, овде го завршуваме разговорот, уште еднаш само ќе потенцираме. Значи, трката Леоново во колку часот? Во 10 часот е стартот. Стартот. 29 мај. Отворен карактер, може кој сака, кој ќе биде таму за викендот, да дојде, да присуствува, да види зашто се работи. Так. Поканете се сите, учесниците се веќе пријавени, 260 надпреварувачи. 260 надпреварувачи? О, браво. Да. И поделени, да речеме, и ако се во категорија мажи, веројатно во неколку групи, пошто сите одеднаш... Да, стартуваат на 5 минути, по 20 надпреварувачи, за да не се создаде и метеж на препреките. Да, така е, да може да се поминат препреките. Да. Многу успех, момци. Ви благодарам за одното време. Ви посакувам нели успешен настан и традиционален нека биде. И ве чекаме со материјали да видиме како помина и во Македонија во Леоново оваа трка. Фала ви на вас на поканата. Фала ви, поздрав. Одиме се од Топшоп и потоа да видиме во кујна каков ќе биде оброкот за денеска.